дали управителна фирма може да биде и назначен како, односно да врши работи и работни задачи како возач, зависи од видот на трговското друштво. Доколку се работи за самостоен вршител на дејност или друштво со ограничена одговорност, во тој случај нема пречка да биде управителот да биде и возач. Меѓутоа, доколку се работи за друг вид на трговско друштво, тоа не ке може да се врши, од причини што во Законот за трговски друштва е предвидено работник кој што има склучен договор за вработување во трговското друштво со назначување на управител, правата од работен однос врз основа на склучениот договор за вработување му мируваат.